Еве и денеска се собравме да ја кажеме не на оваа власт. И денеска се собравме да му кажеме не на овој режим. И воедно да ги подсетиме дека продолжуваме и натаму да се бориме за нашата слобода и за правдата. Ние, граѓаните и граѓанките, и денеска излеговме да ставиме крај на овој режим и да имаме промени во оваа општество. За се што сторивте во Република Македонија за време додека владеевте. За онаа што им сторивте на лекарите, за онаа што им сторивте на средношколците, студентите, професорите, за онаа што им сторивте на новинарите и на сите останати категории на граѓани. Денеска ќе кажеме не, но и понатаму ќе продолжиме. За се ќе одговарате. Вистината ќе излезе на виделина. И заедно сплотени, посилни, ќе се избориме за еднаквоста, слободата и правдата во оваа држава. Затоа заедно сме посилни, нема да не спречиме и заедно ќе протестираме. Благодарам.